Почитувани сограѓани, граѓани на град Прилеп, сакаме да ви обзнаниме една од многуте матни сделки на владеачките елити во Македонија. 2018 година, по договор за јавни набавки, договорено да се набават две машини за метење на улици, така наречени метларки. За машините нема прием, физички никогаш не се доставени до јавно комунално претпријатие Комуналец. А сега јавното комунално претпријатие Комуналец треба да ги плати истите со пресметани камати со астрономска сума од над 6 милиони денари. 6 милиони денари, народни пари, пари за стока која никогаш не е доставена. 6 милиони денари на граѓаните на град Прилеп во нечии џебови. Апсурдот да биде уште поголем. Таа иста фирма моментално е задолжена за обележување на прилепските улици, а како што можете да се уверите и сами, никаде не може да се види дека извршуваат работа за која се дебело платени. Очигледно, сомнителните сделки со претходната власт продолжуваат да бидат наградени од сегашната локална власт.